Државната изборна комисија денеска на својата веб страна официјално упати јавен повик до сите граѓани на Македонија да направат увид на избирачките списоци и доколку сметаат дека е потребно да побараат измена, дополнување или пак бришење од податоците. Избирачкиот список кој се става на јавен увид е направен од податоци на граѓаните кои заклучно со 1 февруари 2017 година станале паралелно и полнолетни. Официјална потврда ја добиваме и од првиот човек на ДИК, кој констатира дека евиденцијата е регулација и е донесена како основа за прочистување и евиденција не само на промената по основ на полнолетни, туку и на контролна евиденција два пати на годишно ниво. Јавниот увид може да се изврши на официјалната веб страна на Државната изборна комисија и во подрачното одделение и канцеларијата на Државната изборна комисија. Барањата за измена, дополнување или бришење на податоците во избирачкиот список граѓаните ги поднесуваат во подрачните одделенија и канцеларијата на Државната изборна комисија. Оваа постапка на ДИК ги изненади сите граѓани поради фактот што бара контрола и проверка во избирачките списоци, а не се закажани локалните избори.